Заврши првиот уписен рок на Универзитетот Гоце Делчево Штип. На 13-те факултети и повеќе од 100 студиски програми има пријавено близу 2300 кандидати. Најголема е заинтересираноста за факултетот за туризам и бизнес логистика, каде се пријавени повеќе од 690 кандидати, како и за факултетот за медицински науки, каде што има над 430 кандидати. Потоа следуваат факултетот за природни и технички науки со околу 180, економскиот факултет со над 160 и филолошкиот факултет со 160 пријавени кандидати. На правниот факултет се пријавиле близу 130 кандидати, а на факултетот за информатика околу 120. На земјоделскиот факултет се пријавиле над 115 кандидати, а за машинскиот факултет се одлучиле околу 50. На електротехничкиот и технолошко-техничкиот факултет се пријавиле близу 40, а додека факултетот за музичка уметност има околу 70 кандидати. Факултетот за образовни науки над 20 кандидати. Направивме анкета со некои од идните студенти, ги прашавме на кој факултет одлучиле да студираат и зошто ја донеле токму таа одлука. За музичка академија. Па сметам дека има добри професори, значи дека е квалитетен пред се, има добар кадар и се надевам дека ќе се стекнем со добро образование. Факултет за медицински науки. Па затоа што имам некои знаења од медицината, односно од оптиката и баш за тоа. Мислам дека овде образованието е најповолно и најдобро во Македонија. На информатички. Зошто добро? Затоа што слушам дека има добро квалитетна настава и добар кадар. Па очекувам да го завршам на факултет и да имам некоја да можам да се вработам некаде своја факултет. Па секако треба да го одбера тоа што сакаат. За да има повеќе можности за вработување. Официјалните резултати ќе бидат објавени на 23 август, а запишувањето на примените кандидати ќе биде на 26 август. Кандидатите кои го пропуштија првиот уписен рок можат да поднесат документи во вториот на 29 и 30 август или во третиот на 13 септември.